Александра Кукушев е млада Шкипјанка со прекрасен вокал кој го слушнаа дури на X Factor во соседна Бугарија. Оваа сабота во Агол, Александра ги сподели импресиите од овој надпревар. Ми е многу драго и мило, затоа што јас бев единствена македонка, и затоа што од 400.000 и нешто луѓе, јас стасав до првите 30. Тоа е многу голем успех за мене. Минатата година учествуваше и на Макфест. Еве зошто. Там ја сакав само искуство да створам за дека сум пела на Макфест. Сепак Макфест е фестивал со традиција. Мене ми беше само мило што стигнув до финале да идам да пеам втората вечер. Тоа ми беше многу добро. Таа истакна дека наскоро нема повторно да се пријавува на Макфест, а она што го посакува е еден ден да пее на Евровизија. Евровизијата не е лоша идеја, да, јас би сакала на Евровизија да учествувам некоја година, но не знам. И тоа сепак мислам дека ќе се оствари некој ден. А со кого и каде пее во меѓувреме, дознајте во сабота во 20 часот и 45 минути, само во Агол, само на Канал Плус телевизија.